До собранието ни стигна предлог закон за амнистија кој го најави опозицијската ВМРО ДПМН, а кој го побара лидерот Христијан Мицковски. Ова го потврди председателот на собранието Талат Џафери. По однос на објавата на ВМРО ДПМН дека не би сакала да учествува во такво работно тело, е јасна определба дека тие не се заинтересирани, значи за општо помирување меѓу пратениците, а тоа би се рефлектирало и доле меѓу граѓаните како подржувачи на политичките партии. И во тој контекст нивната најава дека би доставиле, сега тоа од вас го слушам, немаат најавено, дека би доставиле конкретен закон за амнистија, тоа мислам дека е работа која што во соодветна форма, формално како пратеници, секако имаат надлежност да достават било каков вид проект закон, или нацрт закон, предлог закон, и тоа не е спорно дека може да го постават, но која би била идејата на таков закон, ќе треба да се објаснат што би допринело за нив како субјект, односно што би допринело воопшто за имиджот, за позицијата на собранието, доколку несоодветно се влезе во едно такво законско решение. Но отворениот ден во Врховниот суд по повод на одбележувањето на Европскиот ден за граѓанска правда, судијката Анита Димова рече дека амнестијата е политичка одлука, а судството работи според закон. Ниеден судија не би требало да се бави со тоа. Амнестијата е политичка одлука. Судството работи по законите. Ниту можам, ниту знам што ќе се случува во иднина. Меѓутоа, ако ме прашувате како граѓан, јас не сум за амнестија. Секој треба да си одговара за она што го направил. Меѓутоа, јас тоа можам да кажам како граѓанин. А што ќе се случи, тоа ќе видиме. И поранишниот обвинител, адвокатот Александар Наков, смета дека голема е разликата помеѓу амнестијата и помирувањето. Кога зборуваме за помилувањето и кога амнестијата, тоа се веќе правни институти, регулирани со закон. Тамо децидно има постапка кога, како и кој може да го врши. Ако тоа може да биде олеснител на околност. Но никако причина да не биде да казнет. Биде да. Изречено ослободителна пресуда, односно така, да не биде казнет. Може да секој за стореното мора да одговара. Да. Ако преминеме во преку тоа, тек тогаш ја загрозуваме правната држава. Премиерот Зоран Заев вчера рече дека предлогот на Мицковски за закон за амнистија ќе го разгледа, но не може да бидат носени одлуки на сметка на правната држава.